Линискиот дел од гасоводот Балкански тек, кој претставува продолжување на Турскиот тек, кој се простира од Турција до Унгарија, е завршен. Првите испораки на рускиот гас во Унгарија и други европски земји преку Турција, Бугарија и Србија се очекува од 1 октомври. Капацитетот на гасот кој на излезот од Црното море изнесува 15,75 милијарди кубни метри, ќе може да се користи практично низ цела Централна Европа. Со тоа се стави крајот на многогодишната голема работа, со која нашата земја конечно го реши прашањето за снабдување со гас од друг правец, не само преку Украина. Повеќе никој во Србија нема да мрзне, а цената на гасот за домаќинствата нема да се менува оваа есен. Од друга страна, претседателот на Управниот одбор на унгарската компанија оператор со системите за транспорт на гас, Ференц Саболч, поврзувањето на двата цевковода го нарече златно и истакна дека тоа значи скоро завршување на проектот и почетокот на испораките на гас. Ова значи дека го гледаме крајот на овој проект и дека снабдувањето со гас наскоро ќе започне. На почетокот од јуни, унгарскиот министер за надворешни работи Петер Сијарто објави дека Будимпешта ќе започне со набавка на гас преку рутата која што минува преку територијата на Србија до крајот на годината. Претходно годинава унгарската влада и рускиот енергетски гигант Газпром постигнаа прелиминарен договор за испорака на гас во период од 15 години, кој ќе може да стапи на сила на 1 октомври по завршувањето на претходниот. Ланскиот јуни, Унгарија договори со Газпром од октомври 2020 до октомври 2021 година испорака на 4,2 милијарди кубни метри гас.